Кој ќе биде привремен премиер? ВМРО, ДПМН и Груевски молчат, аналитичарите скептични. Македонија барикадирана, револт и паника кај мигрантите. 53 годишна жена остана без инвалидска помош. Тужба за Министерството за труд и социјала. Градинката во Липково никако да профункционира. Општината се правда со немање кадар. Албин Курти сместен во најобезбедуваниот затвор. 30 дена притвор. Реагира неговата партија. Нов инцидент. Руски авион во воздушниот простор на Израел. Доналд Трамп повторно контрадикторен. Муслиманите се срекни за нападите од 2001 во САД. Шкупи и Силекс ремизираа. Шкендија го губи чекорот за врвот на табелата. Информативен магазин на Телевизија 21. Добро вечер. ВМРО, ДПМН и Никола Груевски се уште не откриваат кој ќе биде замената за премиерот кој ќе ја води техничката влада до изборите во април. Во јавноста се спомнуваат неколку имиња, но аналитичарите се скептични. Велат мали се шансите некој да прифати да биде тримесечен премиер кој нема да има големи ингеренции. Нема потврда за тоа кој ќе биде начело на новата преодна влада. Иако во јавноста излегоа одредени имиња како потенцијални кандидати, како што се Владимир Пешевски, Мајк Зафировски, Михајло Маневски, тие засега не се потврдени од премиерот Никола Груевски. При неодамнешната посета на Бардовци, Груевски рече дека се размислува за кадровското решение и дека се уште е рано за објавување на имиња. Размислуваме и кога ќе дојде време за тоа ќе се произјасниме. За изборот на министрите за внатрешни и труд и социјала долго се шпекулираше дека тоа ќе бидат експерти, но подоцна излезе дека се тесно партиски кадри. Исто така и изборот на премиер кој треба да биде од редовите на ВМРО-ДПМН ќе биде човек од партијата, затоа што никој од надвор не би имал мотив да биде тримесечен технички председател на владата, изјави аналитичарот Сашо Клековски. Премиерот во тој период ќе има техничко значење, нема да има политичко значење и не верам дека ќе се навлегува во големи дебати околу името. Од друга страна, бидејќи ние сме веќе во предизборна кампања, иако нели таа формално не е почната, се покажа дека во ВМРО ДПМН централна фигура во кампањата ќе биде Никола Груевски. И предпоставам дека он сега за прв пат ќе биде во слична улога како лидерите на другите политички партии, бидејќи и председателот на СДСМ Заев и господинот Али Ахмет и Мендух Тачи ги водат кампањите надвор владата, лично надвор владата. Според Насер Зибери пак, иако Груевски нема да биде начело на техничката влада, тој како лидер на ВМРО-ДПМН ќе има влијание и понатаму во преден план ќе биде политиката на неговата партија. Тоа ќе биде конфликт на влада помеѓу ВМРО-ДПМН и СДСМ и нема да донесе никакви круцијални измени, додава Зибери. Ова значи дека и понатаму таа влада ќе биде националистичка затоа што Груевски останува лидер на партијата и тоа не би дозволило различен концепт од оној на ВМРО-ДПМН. Според мене ова е жално затоа што не нуди ништо друго освен она што го знаеме, со матна перцепција за граѓанската опција и меѓуетничка кохезија. Согласно договореното од Пржино, премиерот Никола Груевски треба да поднесе оставка до крајот на годината, а изборот на новата влада треба да се случи најдоцна до 15 јануари. Премиерот на Република Македонија Никола Груевски го повика новиот министер за внатрешни работи да го реши скандалот со наводно фалсификуваните лични карти. Груевски вели дека Спасовски сега има целосни ингеренции и нека открие кој и дали фалсификувал. Сега имаме министер за внатрешни работи, кој што е генерален секретар на СДСМ. Јавно го повикувам, министер за внатрешни работи, да го проучи сето тоа, да го истражи и да излезе со резултатите од истрагата. Тоа го направивме и како политичка партија пред околу една недела. Помина една недела, немаме некој резултат од таа истрага. Еве го повикувам во наредната една недела, две недели, да направи темелна истрага, и да излезе со резултатите да видиме кој фалсификувал, дали фалсификувал, колку фалсификувал и така натаму. Доколку на вистина има такво нешто, да се сноси одговорност тој што тоа го правил. Доколку нема, се да само да се извини на јавноста за тоа што ги лажева во сите изминати месеци и години дека имало наводни фалсификувани 30.000 лични карти.
Анкетната комисија за прислушување по трет пат ќе се обиде да почне со работа. По две неуспешни седници за утре е закажана нова седница. Работата заглави поради неусогласените контрадикторни ставови помеѓу пратениците од власта и од опозицијата. Анкетната комисија за прислушување доцни со незината работа. Иако се избра новиот состав на оваа комисија, третпат поред членовите не успеаа да го изгласаат новиот правилник за работа. Беше повикан и европскиот посредник Питер Ван Хојте да ја деблокира работата на комисијата, но тој ја одби поканата, оставајќи им на партиите сами да ги решат недоразбирањата. Точката која ги разединува членовите на комисијата е дали тие можат да работат без присуство на мнозинството и начинот на кој ќе бидат донесени одлуките. Познавачите на политичките збиднувања во земјата имаат дилеми за функционалноста на оваа анкетна комисија. Аналитичарот Ибраим Емети со резерви дека комисијата би имала успех во незината работа, зборувајќи за практиките на формираните комисии во минатото за разни прашања. Мислам дека ќе има слична судбина со претходните комисии. Ако се почне со добри законски процедури, најверојатно ќе има можен законски епилог. Но ако станува збор за комисија која треба да даде само мислење за пронаоѓање на виновниците или да ги идентификува проблемите, секако дека станува збор за едно деликатно прашање, а ќе станува уште покомплексно ако истото биде дел од идните избори. Во меѓувреме Слаѓана Тасева од Transparency International Македонија вели дека членовите на анкетната комисија треба да бидат поефективни и досега требало да постигнат договор и да почнат со нивната работа. Според неа, со ова темпо ќе нема конкретни резултати. Затоа што сите очекуваме да се излезе од оваа политичка криза и мислам дека е ред и нашите институции. Досега сите работи се решаваат надвор од институциите. И договорот од Пржино, и преговорите околу надминување на оваа криза, се се случува некаде на друго место. И ова би бил прв обид да внатре во институциите, во собранието на Република Македонија, кое што е најповикано, затоа што тие луѓе таму се избрани од граѓаните. Следната средба на комисијата е закажана за утре. Членовите на оваа комисија, освен правилникот, треба да одлучат и за временските рокови каде што ќе бидат повикани сведоците на скандалот за прислушување. Но тоа што треба да направи комисијата е да ги надмине сите дилеми, вклучувајќи го и проблемот со двојното гласање, кое му се возможува на председателот на комисијата Петре Шилегов од СДСМ. Поради ова има реакција од партијата ВМРО-ДПМНЕ во врска со процедурите на гласање. Формирањето на посебното јавно обвинителство доволно говори на кое ниво сме. Тоа доволно говори каква е волјата на институциите да се справат со предизвиците и со проблемите и да ги разрешуваат, вели Народниот правобранител Иџет Мемети во неделното интервју на Радио Слободна Европа. Тој уште пред 9 месеци започнал постапка поврзана со така наречените опозициски бомби, но вели дека сега е во фаза во која се за попречувањето се обратил до владата и собранието. Тоа е проблем на функционирање на институциите во Република Македонија. И затоа дојде до еве извештајот на комисијата, извештајот на господинот Прибе и така натаму, во кој се констатира дека во Македонија, во Република Македонија институциите не функционираат, вербата и така натаму. Зошто не се попречува работата на пример на омбудсманот на Србија? Тој може слободно да влезе во просториите на службата на ДБК и да ги провери сите работи кои не му се битни затоа што законот бара од него да спроведе одредена постапка. Овде не е во прашање Иџет Мемети. Во прашање е институцијата Народен правобранител. По вчерашниот инцидент помеѓу мигрантите и македонската полиција, во кој беа повредени 18 полицајци, денеска на грчко-македонската граница навидум е мирно. Во Гевгелија нашата колешка Искра Опеческа, која на лице место ја следи состојбата со мигрантите. Искра, дали денеска има инциденти на границата и каква е состојбата во прифатниот центар? Добро вечер, Редин. Овде вака во прифатниот центар во Гевгелија е мирно и преку ден беше мирно, особено што времето е премногу ладно. И после последниот воз што замина негде пред, не речи си, 2 часа, од вкупно 4 возови,
со вкупно 2.500 мигранти или бегалци што заминаа денеска кон граничниот премин Кабановце. Меѓутоа остануваат уште неколку илјади мигранти, најмногу одирани Мароко, да чекат во пограничната зона меѓу Грција и Македонија на преминот и до мене, а по забраната за пропуштање на економски мигранти кои не благаат од воените подрачја на Блискиот Исток. Мигрантите кои што не може да ја преминат границата се лути, бидејќи како што изјавија за нашата телевизија, велат дека македонските власти не ги третираат и нит исто како бегалците, а тие сакаат само слобода. Во посета на специјалните полициски сили на повредените полицајци, денеска овде во Гевгелија беше председател на полицискиот синдикат Тихомир Климовски. Тој за ТВ-21 изјави дека ако грчката полиција вчера при инцидентот со мигрантите покажала повеќе колегијалност, тогаш нема да има 18 повредени македонски полицајци. Затоа, како што вели тој, упати за молница до грчките полицајци во иднина по-професионално да настапуваат при вакви настани, затоа што ако вчера беа нападнати македонските полицајци, тоа може утре да им се случи на нивните грчки колеги. Климовски вели дека само колегијалното настапување може да гарантира воспоставување на ред и мир на границата. Ние уште се ногиаме тука во прифатниот центар во Гевгелија, мирно е. Меѓутоа утре дознаваме дека во посета на прифатниот центар ќе дојди народниот правобранител Иџет Мемети да се запознае со начинот на кој што се пропуштаат бегалците, дали се прекршуваат можеби човековите права и така натаму. Един. Искрено ти благодарам за јавувањето, а ние продолжуваме понатаму со вестите. Во две одделни делегации, министерот за внатрешни Оливер Спасовски и неговиот заменик Митко Чавков. Доцна синоќа го посетија транзитниот прифатен центар за мигранти во Гевгелија и граничната точка помеѓу Грција и Македонија, каде вчера така наречени економски мигранти ги нападнаа припадниците на македонската полиција. Жичена ограда е поставена, но границата останува отворена. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски доцна синоќа беше во посета на транзитниот прифатен центар на мигранти во Гевгелија, но и граничната линија помеѓу Грција и Македонија, кај котата 59, каде вчера попладне дојде до инцидент во кој така наречените економски мигранти со камења фрлаа кон македонската полиција, пошто беа повредени 18 полицајци. Целта на министерот беше да се запознае одблиску со состојбата на теренот, но воедно ги посети повредените полицајци кои беа сместени во болницата во Гевгелија. Можам да разберам нивните барања зошто сакаа да поминат низ Македонија, не можам да разберам зошто на ваков начин се однесува према полицајците. Ние имаме повредени полицајци, сега ги посетивме и нив. Состојбата е стабилна и навистина апелирам да на еден мирен начин и преку взаемна координација и комуникација со земјите од регионот и Европската Унија се разрешува оваа криза. Ова не е проблем само на Македонија. Во одделна делегација, неговиот заменик Митко Чавков, заедно со министерот за одбрана Зоран Јолевски и раководителот на управувачкиот комитет за справување со кризи Никола Тодоров, беа во посета на местото каде што се поставува оградата. Воедно тие ги посетија и повредените полицајци, а како што изјави Тодоров, границата со Грција останува отворена. Врз основа на одржаниот состанок, врз основа на предлогот на групата за процена и заклучоците кои што беа донесени на Советот за безбедност, се одлучи да се отпочне со поставување на ограда со цел канализирање, односно насочување на мигрантите кон пунктови за регистрација и хуман третман. Границата останува отворена. Денеска протокот беше вообичаен и бројот на мигранти кои што ја поминаа границата беше вообичаен како и претходните денови. Хрватска, Србија и Македонија периодов почнаа селективно да ги пропуштаат само бегалците од воените подрачја, Сирија, Афганистан и Ирак, а не се дозволува пропуштање на така наречените економски мигранти. Поради необновување на документи на инвалид од прва категорија, прекината му е постојаната парична помош. Кумри е Али, правдата ја бара на суд. Таа го тужи Министерството за труд и социјална политика, а како што самата изјави, очекува судот да одлучи во незина корист. Во една стара куќа во скопската населба Газибаба живее Кумрија Али.
Таа е инвалид од прва категорија на која е прекината постојаната инвалидска помош. 53-годишната Кумрија вели дека од 2013 година и е прекината постојаната парична помош, но и по многуте жалби таа се уште се соочува со овој проблем. Поради ова Кумрија Али се обратила на судот каде што ја бара правдата. Те двијат комнетни проспитали. 8 години бев низ разни болници, а сега тие ми ја одзеле помошта. За операцијата што ја имав, тие ми вела дека документите не ми се исправни, иако им донесов потврда. Документите што ги поднесов, наместо да ги носат за да ги завери министерот, тие самите ги држат. Документите секогаш сум ги обновувала. Ова е нивна грешка и сега работата стигне и до суд. Од министерството ми пратија писмо дека помошта веќе не ми важи. Поради операцијата која ја направила во 2013 година, Кумрија не можела да стигне навреме лично да ги обнови документите. Сепак, по изминатиот рок, документите за постојана инвалидска помош заедно со отпусната листа од болницата, Кумрија ги поднела до Центарот за социјална помош во Чаир. Но Центарот не ги земал во предвид овие документи, па како последица на тоа, одземена и е постојаната парична помош. Министерството за труд и социјална политика ги одбило сите поднесени жалби од страна на 53-годишната Кумрија. Според неа, најскандалозно е тоа што ова министерство сега бара од неа да ги врати парите што ги земала од 2011 до 2014 година, поради, како што вели, необновување на документите. Немам пари за враќање. Од каде да ги земам? Воопшто немам. Документите што сум ги испратила, тие не ги доставиле таму каде што треба. Јас од каде да најдам сега пари? Поради сите овие причини, Кумрија Али е пренудена правдата да ја бара на суд. Незината адвокатка Павлина Зефич вели дека има аргументи дека незината клиентка ќе го добие случајот. Требал да разгледа таа документација и она што е сторено како повреда во овој случај е што воопшто Центарот за социјална работа, значи во решението, не дава образложение зошто е налага на Кумрија Али да ги врати парите и од самиот почеток кога почнала да ја користи паричната помош па си до 2014 година. Затоа е поднесена, значи, тужба до судот. Очекуваме во предвид да ги земе, значи, сите овие наводи судот и позитивно да одлучи. Од Министерството за труд и социјална политика за телевизија 21 признаваат дека има покрената тужба против нив, но не коментираат поради кои причини е одлучено Кумрија Али да ги врати парите. Кумрија Али очекува судот да одлучи во нејзина корист, затоа што, како што вели, не може да ги врати парите кои што и ги бара Министерството за труд и социјална политика, а од друга страна, постојаната парична помош која добивала и е необходна за покривање на нејзините основни потреби. Под мотото «Сакаме чист воздух» се одржа протест во Скопје кој беше четврти против загадувањето на животната средина. Организаторите на протестот бараат итно решение за овој проблем. Загадувањето на животната средина во Скопје продолжува да биде голем проблем. Граѓаните на општина Аеродром денеска одржаа протест под мотото «Сакаме чист воздух». Тие рекоа дека по четврти пат протестираат, а од надлежните се уште нема никаква реакција. Седа све изгубено више. Овој градоначалников, јас пет пати сум бил кај него. Не може што сака се прави. Кај последна петка ги нареди зградите као кибрити кои се редат. А би остави простор да се диши, бе. Ова више претерано, нема излез. Скопје нема излез више. Крај. Уште бетер ќе биде. Со овоја раководители што ја водат Македонија, бетер ќе биде. Еден од организаторите на протестот, Елена Георгиевска, истакан дека загадувањето во општина Аеродром, него целото Скопје е големо и надлежните од владата треба еднаш за секогаш да го решат овој проблем. Пред се сакам да нагласам дека не е важно колку луѓе на број сме дојдени, значи дојдени сме тука да пренесаме порака, порака до нашите општински власти, до владиниот можеби кабинет, до државни инспекторати, до канцеларијата на град Скопје. Значи, загадувањето во општина Аеродром во Ново Лисиче е преголемо. Не само зимно време, туку и летно време. По општина Тетово, Аеродром е едно од најзагадените општини. Мерните станици на Министерството за животна средина минатиот месец покажаа дека загаденоста на воздухот со ПМ честички изнесува 120 микрограми на метар кубен. Слична ситуација е и со општина Тетово. Жените во текстилната индустрија се најдискриминирани. На пазарот на трудот тие се изложени на психичко насилство од страна на работодавачите. Од 81 општина, само во 4 градоначалник е жена.
Нивната застапеност во собранието е 34%, а само две министерства ги раководат жени. Психичкото насилство и мобингот врз жените на работните места се наистакнати во текстилната индустрија, каде најголемиот број работници се жени. Подпредседателката на Конфедерацијата на независни синдикати Дивна Змејковска вели дека родовата еднаквост се предвидува со закон, но сепак на пазарот на трудот во пракса ништо не се имплементира. Најзначително е подносно кршење на правата од работен однос се во овие така наречени феминизирани или женски сектори каде што работат повеќе жени. Значи текстилната индустрија тие се и со во однос на со и платите се пониски во тие сектори, значи и по однос на законот за работни односи нивните права од старт се прекршени. Луиза Винтон, представничка на УНДП во Македонија, вели дека треба да се креираат можности за подобар статус на жените на пазарот на трудот. Таа како приоритетно прашање ја наведе потребата жените да бидат пофлексибилни на работните места и да им се посветат на нивните деца. Жените за разлика од мажите заработуваат од 18 до 19% помалку за истата работа што ја вршат. Мажите имаат поголема предност од жените на пазарот на трудот и ова подразбира дека уште од почеток пристапот кон жените е прилично ограничен. Представникот од фондацијата Фридрих Еберт Штифтунг Милан Живковиќ вели дека жените треба да бидат застапени 50% во институциите. Не соодветно во секторите како образование и здравство, каде што поголемиот број на работници се работнички, односно жени, да имаме многу мал број на жени синдикални лидерки кои што се на високи позиции, значи председателки на синдикатите, исто така и на министерските места. До сега, од 91 година навака, ние имаме вкупно во тие два сектори, во образование и во здравство, само една министерка. Од вкупно 20 министри на владиниот кабинет, само 3 од нив се жени. Од 85 општини, само 4% се градоначалнички. Поликлиниката Јане Сандански во Скопје доби нов компјутерски томограф. Овој апарат е во состојба да открие голем број на дијагнози и ќе биде од голема помош за рестаретување на работата на Обштата болница 8 септември. Поликлиниката Јане Сандански доби нов компјутерски томограф, вреден 19 милиони денари, инвестиција на владата на Република Македонија. Овој апарат е во состојба да открие голем број на дијагнози и ќе биде од голема помош за растеретување на работата на Обштата болница 8 септември. Станува збор за апарат со најнова технологија, која е во состојба да направи 19 пресеци во секунда. Тоно ќе растерети работата на 8 септември и на другите поголеми болници, но што е најважно, ќе излезе во пресред на граѓаните кои што живеат во оваа општина или поблиску до оваа поликлиника, така што нема да мора да добиваат упати, па додат во други болници, да чекаат термини, рокови, редови и така натаму. Туку работата ќе ја завршат многу поекспресно, побрзо, а еднакво квалитетно тука во поликлиниката Јане Сандански. Груевски исто така напомена дека Македонија веќе подолго време има потреба од ваков апарат, кој во состојба да утврди голем број на диагностики и е во корист за сите пациенти во државата. На Скопски сајм денеска се одржа првата светска клубска изложба и 17-то државно првенство за шарпланинци. Над 100 кучиња од расата шарпланинец се собраа на така наречената прва светска изложба. Ваквиот настан во Македонија има и надпреварувачки карактер. Организаторите рекоа дека во рамките на оваа изложба се одржува и 17-тиот шампионат за шарпланинци. Еден од челните организатори, Перо Божиновски, вели дека оваа изложба е прва од ваков вид. За прв пат се организира клубска светска изложба. Значи, само за шарпланинци имаме представници од Србија, од Мађарска има други гости луѓе, меѓутоа има и најавени и гости излагачи од Косово исто така се пријавени во званична конкуренција. Бујар Ајруши од Струга исто така учествуваше на овој настан со неговото куче кое тежи 80 килограми и е високо 85 сантиметри. Тој тврди дека еден од главните конкуренти да ја добие првата награда, токму поради големината и како што вели чистата раса. Тука ми јардосот,
Тука сме за да ги представиме нашите кучиња, шарпланинската домашна раса. Јас веќе 25 години чувам само шарпланинци и се трудам оваа раса да ја сочувам и да не ја мешам со другите кучиња. Настанот привлече многу заинтересирани луѓе и обожеватели на кучиња кои дојдоа не само од другите градови на државата, туку и од странство и кои се страстни љубители на шарпланинците. По излагањето на кучињата имаше посебна комисија која даваше оценки за најдобрите надпреварувачи. Овој настан го организираше Кинолошкото друштво на Република Македонија со покровителство на Министерството за земјоделство како и Факултетот за земјоделски науки и храна. Албин Курти сместен во најобезбедуваниот затвор. 30 дена притвор, реагира неговата партија. Нов инцидент, руски авион во воздушниот простор на Израел. Доналд Трамп повторно контрадикторен. Муслиманите се срекни за нападите од 2001 во САД. Шкупи и Силекс ремизираа. Шкендија го губи чекорот за врвот на табелата. Дена притвор за Албин Курти, поранешниот лидер на Движењето самоопределување, одреди основниот суд во Приштина. Курти заедно со уште 95 своји приврзаници вчера беше уапсен, откако Косовската полиција изврши упад во партиското седиште. На Курти на терет му се ставаа три кривични дела: спречување службени лица во вршење на должноста, неовластено поседување оружје и предизвикување општа опасност. На апсењето му предходеше протест, на чиј организатор беше токму самоопределување, каде тие изразија револт поради примената на Бриселскиот договор за формирањето на заедниците на српските општини, а повика и на обединување на Албанија и Косово. На протестот повредени беа 6 луѓе, меѓу кои и градоначалникот на Приштина Шпент Ахмети. Спорт. Денеска се одиграа надпреварите од 16-тото коло на првата македонска фудбалска лига. Лидерот на табелата Вардар беше незапирлив против Вренова, додека Шкендија и Шкупи ги поделија бодовите со нивните противници. Резултати од денешните средби: Царев Двор Брегалница 1:4, Металург Турново 2:2, Шкендија Работничка 1:1, Шкупи Силекс 0:0 и Вардар Ренова 2:0. Кој ќе биде привремен премиер? ВМРО, ДПМН и Груевски молчат, аналитичарите скептични. Македонија барикадирана, револт и паника кај мигрантите. 53 годишна жена остана без инвалидска помош. Тужба за Министерството за труд и социјала. Градинката во Липково никако да профункционира. Општината се правда со немање кадар.
информативен магазин. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.